Глас од Македонија. Зборува Глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101.3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Вечерашнава наша емисија, почитувани слушатели, покрај детската емисија и песна од мојата поезија, ќе биде збогатена во рубриката «Верували или не» или «Вистински настаник како преданија» со нашиот познат сонародник Христо Дурловски, а исто така пак со рубриката «Со ново откритие за вистинската историја на Македонија и македонскиот јазик», со нас ќе биде Одисеј Белчевски, кој речи си 40 години врши истражување. Па да отпочнеме и со музичкиот дел, посакувајќи ви пријатна разонода. Дури ве мома прима, љубе едно лично момче, дури ве мома. Aman na
од детското катче. Драги дечиња, здраво! И вечерва сум со вас, но овој пат ќе зборуваме за нашиот цар на светот Александар III Македонски и неговиот коин Букефал. Во тоа лето во Пела, во царските палати на македонците, од силни небесни огнови се родил Александар, миленикот на боговите, на царевите, на фалангата, македонскиот народ, а подоцна станал миленик на целиот свет. Тоа дете растело за среќа на сите како ремек дело на човечко суштество, за да стане најславниот човек што му го дал човечкиот род. Тоа дете имало од кого да учи, да научи и да знае се за светот и човекот. Го обкружували традициите на предците, на долгата листа наследни царства, војни, историја, искуствата опишани во Илијадата. Така спиел, растел, сонувал и го освојувал светот Александар со своите врсници, царски другари генерација. Тоа беа Клито, Неарх, Толомеј, Хефестион, Филота, школите, учителите, филозофите, уметниците и најмногу од се строгата личност на Аристотел сите заедно влијаеле на младиот принц. Сепак, Александар во душата бил дете како и секој друго. Тоа се потврдило оној ден на стадионот во Пела кога се сретнале Александар и Букефал и од тогаш станале најславен конјаник и најславен коњ во денешните дни. Своја главоста и нескротливата сила на Букефал силно го одушевила Александра. Конјот не се предавал, се пропинјал на двете нозе, клоцал, ржел и ги соборувал на земја сите јавачи што му се доближувале. Филип се договорал за судбината на конјот, да се погуби или да се проба да му се скрши силата со изгладнување. Кога конјот бил затворен, без вода и храна, Александар се искрал и трчал на запознавање на таа градосија од снага на конјот. Се соочил со него. 12 годишното дете со своето мало раче му дало трева, го заранило и конјот го прифатил со топлиот здив. Александар се испотил, си ја размениле топлината. Секој ден конјот ги чулел ушите, ги ширел нозрите, ја тресел гривата и гребел со нозите. Александар му подавал во едната дланка трева, во другата вода. Се стекнале со меѓусебна доверба. Генералите на Филип II се плашеле за своите глави да не му се случи нешто на принцот од тој див конј. На стадионот се повторувала здивената сцена. Букефал рипал и на својата собствена сенка. Никој не можел да му се доближи, а кога сите се откажале, Александар го замолил Филипа за дозвола и тој да се проба. Кога конјот го намирисал рачето што тајно го хранело, се смирил и ми го дозволил да го грабне за гривата, да го сврте спроти сонцето, да го јавне и да го прелета низ полето. Се замрело во исчекување, а на крајот Филип прозборел: «Сине, Македонија е мала земја за тебе, со таков конј тебе ти припаѓа светот». И така битна. Александар јавнат на Букефал, начело на фалангата прелета преку сите битки создавајќи нови патишта и градови низ целиот свет: Херонеја, Теба, Граник, Ис, Гавгамела, Тир, Мемфис, планините на Хиндукуш, Памир, реката Хидасп во Индија и назад во Вавилон. Букефал го носил Александра на своите плеќи со споменот на детската дланка што го хранела. Александар, Букефал и Македонија беше си биле и останале најсветли настани за сите македонци. Тоа го кажува познатата Ангелина Маркус, меѓу кое вели и замислите на Александар: «Погледни ме и ќе влезам во твоето срце». Добра ноќ, драги дечиња, и пријатен сон! Капка вода трнала да види свет.
со рубриката «Верували или не» и вистинските настани како преданија, вечерва ќе ни се представи познатиот меѓу нас Ристо Дурловски. Јас сум Ристо Дурловски, роден во Битола, иначе потеклото моје од Герман, егејскиот дел на Левоморска Македонија. Денес сакам да ви раскажам едно предание што го слушнав од баба ми Јана. Баба ми Јана, името во тие времења го носеше према мажот, но носно не знам Ристо и често пати ги почето ја вика Ристоица, како од мажот му Ристо, не знам Ристо. Јас во времето кое слушнав ова приказна или овие предање што ги слушнам, тоа се негде околу 55-57 до 60 година, до 65-та, да речем, отплика. И во тие години се уште немаше ни телевизори, слабо имаше и радио овде-онде. И така приказните предањата беа популярни и многу интересни. И морам да ви признам, да ви кажам дека стварно предањето, мислам, предањето што ги слушав, приказните беа невероватно интересни. На жалост имаше огромен број на такви приказни, само некои од них може да памтиме, не се и тие. Меѓутоа, јас сега да ми кажам то конкретно баба ми Јана, што ми кажеше за приказната, односно преданијата, или таа вереше дека тоа мислимо, за касова стена во Герман. Сигурно, германци, по старите генерации од селото Герман, кои живеат тук во Торонто, кои ќе слушат това приказна, вероятно, ќе се сетат за касова стена. Јас лично не сум бил таму, ама према баба Мијана, ја знам касова стена, била негде доста далечена, може 1 сат од целото, што мерењето е 1 сат, тоа е со пешки, од не 1 сат, босен и ковид. Е сега, преданијата вели, и приказа да вели дека во турско време, тој човек о касо, о кој што ја доби стената името го доби, бил турчин и бил многу незгоден човек, правил многу проблеми во селото. И селаните беа многу чимни на него, многу го мразеле и не го сакале. Едноставно имале многу тешки времења со него, тежок живот. И еден ден се решили некако да го ликвидират. И то што се рече е тоа го направија баш на местото, таму на таа кетаја стена, до таму имали петеснец, и го причекале кога се врачал од негде со конјите и имали луѓе други со него, и го отепале касо, го отепале наводно со главно оружје, односно крста му се го дам. Према преднањата кога што кажуват, што кажуват тогашните луѓе, што се случило, велат дека човекот што погинал касо се повампирил. Нанал вампир. Е, се тој како таков правил па многу проблеми. Кога ќе врвели милето таму, повото ночно време, му правил разни проблеми. Се не можеме да ги навезам точно проблемите, ама имало многу проблеми. И од времето, кога касо беше отепан таму, луѓето не може да додат на пазар во Лерин, оти морале да додат рано, односто уште во рано зорат или уште ночно време да патува 2-3 сати во има водене до Лерин и со тие со сокарка додат до Лерин да нешто да продават така натаму, му било много тешко да поминат таму на таа касова стена. Еден ден, не знам некој јунак да речем, наш македонец рекол, јас не можам да утолерирам касо, морам да одам за Ленин. И така, со којно и некои материјали што имал, решил ми тернал ноќта за Ленин. Кога стигнал на стената касо, а стена што е вика, се во којно почнал да оди тешко и приметил пред него во скутор, пред којно, на којно качено имало јаје. Ночно време, ама ја тоа бело и тој го приметил, го гледал. И
čovjekov djel hrabar i ne znaja točno što stavlja. I počnem da vam dali jareto da može da go zgrapči što je meni je. Evo tako dobro. I počnem da vikam da je koliko ubavo jare, tu kad bi došlo mene, ima nogove oči, nogove uši i tako na tomu. I jareto mu reklo, so izvinjavanja neka, jareto ima i polni odljeno. Kasno se napravo ovaj čovjek koji inako znači se napravo neka pretvenu tako da ne sluša, nego provoliš tako da ga gali, go zapčil dobro i go tresnal od neka karpa tamo blisko. Se pročil neko je glas, neko je pištenje i se prolila krv. Konjo koji šo do toga odel mnogo teško i bil ispoten, posle toj potez, konjo kako je oslobodilo od nekoj golema težina, je letnal čovječe barovnice ko strela. Konjo sam se oslobodilo, pa ne patila mnogo bolest. E, posle toj slučaj, ko se vratili nazad, denta, se lanite slušna je šostana, se sobrale i prema standardite u to vreme trebalo krsta da se soberi ta krsta na kasu, da se stvari, da se poništi, da da ne se vrati pa nazad u forma da što biše pred to, odnosno kako znam kad mi je švelje mili švelja tije. I tako to go napraja i od toga kasu potje ne se javilo na stranata, na mestoto i selanite bija oslobodeni. Međutom, i ne to kasova stena ostanalo i ja mislim možda i den denes, ne znam, kao što spomna pred malo veka, ja sam nikoga ne sam bio u German, nažalost sam imaš ima namera da odam tamo, među to nekoj okolnosti ne stigna, ko se ja se nadam nekao neka pokasni mi neka čoka, neče prešeta, ja sam odam u bitvo. E to veše predanjata za kasova stena. Po moje mišljenje, ta je rabota negdje da si imao slučajno negdje oko 1806, 870, 880, tako tije, negdje bilo tije 20 godine. Novo predanje so Risto Durlovski, Idni od petok. Slušajte ne. Thank you.
kako prati me vake take pogradikova. Помогнете ја радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки и слично, да продолжи да се емитува и понатаму, а и да биде дел од вас, почитувани слушатели. Емисијата на Глас од Македонија, што е во недела на радио, можете да ја слушате и на YouTube, ако отворите на Voice of Macedonia, каде можете да кликнете на subscribe. Со тоа ја помагате и самата радиопрограма, а истовремено е и бесплатно. Фирмата Neden Team Real Estate, специјалисти за продавање или купување на куќи, дека е тоа така, докажува нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но и специјалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Затоа, за реновирање, лисинг, купување или продавање на неподвижен имот, препуштете го тоа на Neden Team-от, телефонирајте уште денес до Васко Недановски на 647-333-9628 или 905-877-8262. Дали сакате да купите ауто, да лисате од марката на Volkswagen или пак ви треба поправка на вашата кола или пак некој дел? Тука меѓу вас е нашиот сонародник Васил Кајчевски со телефон 416-725-6335. Квалитетот на колата од марката Volkswagen е познат и загарантиран из целиот свет, а со тоа и квалитетниот и за поволна цена сервис, што ви го нуди нашиот сонародник Васил Кајчевски. Доволно е да го завртите телефонот 416-725-6335 и побарајте го Васил Кајчевски. Suffer of power.
izgledni. Zlato žalta solnce, sokri me v nekoj skrijen grad. Vrati mi za prv par. Vrati mi ludo mladi snagi, ah mi ne, kako za prv par. Mnogu dni prebrodi v meni je, kako ču gore. Во продолжение да одиме од вистинската историја на Македонија и македонскиот јазик, а новото откритие ќе го отпочне Одисеј Белчевски. Денес ќе зборувам за македонската лексика во Хомеровите писанија, епопеи, испејани околу 1250 години пред Христос, а напишани околу 1150 години пред Христос. А се прашуваме зошто Хомеровите поеми или епопеи се важни за нас. Во Хомеровите епопеи постои фундаментална лексика на македонскиот јазик со која се докажува постоењето на македонците и македонскиот народ од најстари времена. Ова лексика, која не може да се избриши, при тоа што е зарежена во другите европски јазици денес. Хомеровите епопеи постоеле од пред 3150 години, а тогаш така наречените грци немале писменост. Тука го имаме латинскиот збор греци, кој што всушност потекнува од македонскиот збор греи или грејци, со значение дојдени, населени. А името грејци им го дадоа старите пелазги, дедовците на македонците, кога овие грејци се населили на Балканскиот полуостров. А тие зборувале свој пособен јазик, кој не бил и не е европски или индоевропски. Името грејци, грејци, грци во модерно време се поврзува, а исто и се потврдува со името Ела или Елас, денес познато како Хелас, а тоа потекнува од македонскиот корен, поврзан со села, насела, да се досели, да се насели. И пак доаѓаме до врската меѓу Елас или Ела и грејци. Двата збора го имат скоро истото значење. Спрема Куртиус, германскиот Джордж Куртиус, германски лингвист во 1880 година, почетната буква тоа е С или С на англиски, во многу зборови во Хомера се исфрлува. Така да од села се добива Ела, денес со значение, например, Ела дојди, to come на англиски, to come over. Во 1800-те години англиските и германските јазичари ставиле на Ела или Елас буквата H на англиски, тоа е Х, и го добиле Хелас, и постепено се добива и се измислува зборо хеленизам и така натаму. Затоа,
оригиналните, поради сите овие причини што ги наведев горе, оригиналните Хомерови писание, кои засега се смета за најстарите писание во Европа, не можат никогаш да бидат така наречени грчки. Значи, како што кажува историјата и фактите, така наречените грци, населени или елени или елини, во тоа далечно време немале азбука и како народ не се спомнуваат во Хомеревите епопеи или писанија. Ова беше огромна причината за лингвистите и историчарите во 1818-19 век да ја фалсификуваат историјата, да го сокријат вистинскиот пелазгиски Хомеров јазик, кој што е најблизок до денешниот македонски јазик. А пак во тоа време Македонија беше под Отоманската империја и немаше учени луѓе или сила да се спротистави на лажното учење од страната на англиските и германските школи. Хомеровите епопеи се поврзуваат со античкиот владетел Пишистрат, кој што во 6 век пред нашата ера ја завладал Латина. Тој бил првиот човек што ги преведил Хомеровите епопеи од стариот пелазгиски македонски јазик на тогашниот јазик на Атина. Моите испитувања докажаја дека западната наука во последните 250 години изврши атентат на неговата личност, персона. Тука се разбира е символичен израз со зборот атентат. И тие го заведиле Пишистрат како некаков грчки тиранин. Но ако ги студираме податоците за Пишистрат, всушност бил пелазгиец македонец. Тој не бил пожелен или сакан во Атина, имал рудници со злато, за злато и сребро во Македонија. Исто така тој имал силна армија, во која неговата лична гарда била составена од скити стрелци, потомци денес на денешните Руси и Украинци. А пак неговиот син, под името Сипија, бил на страната на персијанците, т.е. се борел против грците во битката на Маратон во 490 година пред нашата ера. Значи, то не постои никаква шанса дека тој бил некаков така наречен грк. А за ова записи страт ќе зборуваме и во идните емисии. Има многу интересни факти што би сакал да ги кажам, да ги изјаснам. Денес Хомеровите епопеи што се употребуваат во школите се одново печатени и многу изменати. Скоро сите македонски зборови се исфрлени како необјасниви. Вакви примери за менување и фалсификување на вистинската историја има многу. Кој ја студира во Македонија при Универзитетот Кирил и Методија, имав прилика да водам дискусии со Босотова, професор Босотова, доктор професор на латински. Почитуваната Босотова ми раскажа дека кога таа ги преведувала старите документи од латински на македонски, а тука се вклучува и познатиот Куртиус Руфус Квинтус, кој што ја напишал историјата за походите на Александар крал македонски, и дека во оригиналните книги, оригиналите, можем да речеме, на Куртиус Руфус, кој што се пишани некаде во првиот век пред нашата ера, никаде не се спомнува некоја Грција или Хелас, секаде пишело Македонија, а во поновите издања името Македонија било избришено и заменато со Грција. Во наша корис во големите универзитетски библиотеки, како што е на пример библиотеката на Универзитетот во Торонто, исто има и библиотеки на ретки и непознати книги, се уште постојат по старите изданија на овие епопеи, кои што содржат доволно пелазгиски старомакедонски зборови
И така да со овие старомакедонски зборови ја откриваме и идентификуваме старата македонска лексика која и денес ја употребуваме. Се разбира дека после 3.500 години од историја помината, многу зборови се изменати, но секако разбирливи за македонците и за стотици милиони славјани. Во 1994 година македонската лексика во Хомер, јас лично за прв пат ја представив на филолошкиот факултет пред импозантна група на универзитетски македонски професори. Спрема денешната светска наука, така наречените грци ја примиле азбуката од финикиците некаде околу 800 години пред нашата ера. Но ова не е баш точно. Со следните факти се докажува, што јас ги кажам, се докажува како и на кој начин азбуката грците ја примиле преку финикиците. Азбуката е најдена, најстарата азбука на Балкано е пронајдена, откриена во последните 600 години и е така наречена Винча азбука или од винчанската култура, во која Македонија е главниот компонент. Оттука заклучуваме дека винчанската азбука е всушност една од најстарите македонски азбуки, создадена повеќе од 4000 години пред финикиската. Имаме и други докази за оригиналноста и староста на македонските азбуки. Професорот археолог Душко Алексовски од Македонија, со кој што јас сум во контакт, во скоро време ја откри таа азбука на камена плоча, пронајдена во Македонија, и ја представи на предавање во Србија. Доктор Алексовски е првиот човек што ја откри карпестата уметност. И правам корекција, се извинувам. Не треба да се кажи уметност, тоа е всушност писменост, која што е во Македонија најстара и е стара повеќе од 50.000 години. Во неколку разговори со професор Алексовски, тој ми извести за неговото патување во Ватикан и влегувањето на во Ватикан во тајната библиотека. Користејќи ги неговите долгогодишни контакти, дружење и пријателство со врвни европски професори за карпеста писменост, му беше дозволено да ги види најстарите книги за Македонија, напишани, всушност врежени, на бакарни, сребрени и златни лисја. А најверојатно да тие биле однесени во Ватикан, поточно опљачкани, украдени од римјаните, некаде во 148 година пред нашата ера, како што е запишано во историјата, кога застанаја римско-македонските војни со поразот на македонскиот цар Персеј во местото Падна, погрешно заведено и запишано како Пудна или Пидна. Тие останале во тајната библиотека во Ватикан до ден денес. Во скоро време Европа се представува на конференција од европските историчи лингвисти со барање да не се изучува старата историја на Балканот и македонците. Тоа е нешто неверојатно и по тоа против тоа мораме да се бориме. Да се вратиме пак на старите македонски азбуки. Старите веникијци, кои што во далечно минато биле поврзани со македонците, ја примале азбуката од старите македонци пелазги, а тоа значи дека грците ја добиле азбуката или писменоста преку финикиците од античките македонци. Самиот збор финикици во основата го содржи збор вени, вени, се поврзува со словени, а исто значи и венети, винди и вени. Во антиката се спомнати кај многу автори како венети. Денес германците се уште ги викаат словените или славјаните
Виндиш, Венц и така натаму. И така та, сега во овој момент го поставуваме едно многу значајно прашање за светските историчари и лингвисти. Кои сушно се веникиците? Нивниот најголем град, Картагена, така е запишан, на старо феникици се викал Гарда Садаш, а то значи се поврзува со македонскиот град, града, сегашни, значи то е на англиски City of New or New City. Исто така феникиците се познати како големи мореплловци и тие на бродовите го имале напишано зборот пат, скратеница од пате да ван. А што е и кој е Патедаван? Тоа е оригиналното име на богот Посейдон, кој што бил богот на морското и земјеното патување, поврзан со колите, коњите и земјотресите. За ова ќе се зборува и во идните емисии на ова радио. Сега да продолжиме за оригиналниот Хомеров јазик, кој бил старомакедонски, спрема познати археолог и лингвист Роберто Салинас Прајс. Оригиналниот јазик во Хомер бил стар славјански јазик. Тој е чисто неговата изјава. Салинас Прајс исто вели дека Хомер не бил автор или личност, туку група на бардови, на англиски така наречени бардс, кои што биле всушност пеачи или гуслари, кои што ги рецитирале Хомеровите епови на памет или од меморија. Спрема професор Лудвиг Пасов, кој што е бил германски лингвист, во 1840 година, самиот збор Омер или Хомер или Омиро се поврзува со пеласкискиот збор Омирева или Омирува, со македонско значење. Помирува, што значи да се направи мир кога две војни, кога се водале војните меѓу два народи или група на луѓе, тука имало нормално заробени, така наречени заложници од двете страни на војната. И од тука потекнува зборот омирува или помирува, на англиски значи хостич, а пак грците го примиле овој збор од пелазгите и постои денес во модерниот така наречен грчки јазик како хостич, а се разбира тој нема грчко објаснување и темологија затоа што е позајмица од пелазгискиот или стариот македонски јазик. Да не загрижува зборот славјански, тоа е збор во употреба во модерно време, всушност се зборува за стариот пелазгиски јазик кој е основата на македонскиот антички и модерен јазик и как и на сите така наречени славјански јазици кои го зборуваат, ке речам пак, стотици милиони народ. Еден од најпознати лингвисти во Европа беше професорот емеритус на највисокиот степен на професор на факултет Марио Алинеј. Тој беше основател на теоријата на континуитет на народите. Тој докажува дека славјаните, ќе нагласам потомци на пелазгите, старите македонци, живеат во истиот простор во Европа од пред 50.000 години. Спрема Марио Алинеј, основниот индоевропски јазик е јазикот на славјанските народи, всушност пелазгите македонци, кои ден денес е голем дел во европските јазици. Со ова изјава, која е прифатена од неколку универзитети во Европа, Марио Алинеј ја поништува теоријата за постоењето на еден теоретски измислен или замислен индоевропски јазик. И сега, македонската лексика јазик во Хомер, да кажеме, е голема и може да се студира како повеќе јазични дезертации или постдипломски студии во лингвистиката. За подобро разбирање и објаснување ќе ја поделиме на неколку јазични категории или групи, а тоа се македонски хомерови зборови од животинскиот свет, тука имаме домашни диви животни, како што е коно, како конј, куна
или куно, како што е куче, свиња, овис или овицка и така натаму. Втора категорија, македонски зборови, хомерови зборови имиња на членовите на близката фамилија, семејство, како што е свекор, свекарва, братер, сестра, маја, тато, тата и така натаму. После имаме трета категорија, зборови и имиња на херои и јунаци од Тројанските војни, кои што повеќето се објаснуваат со славјанските и, да речеме, македонски јазици. Македонските хомерови зборови и имиња на разноврсни алати и оружја. Македонските хомерови зборови и имиња на воземљоделството, како што постои тука зборот Нива, а Нива е многу познат збор, или Ора, или Аро. Македонски хомерови зборови имиња на музите, а музите беа инспиратори на човечкото и умствено творештво и музика. Тоа се чисти старомакедонски зборови и за тоа ќе зборуваме во идните емисии. Имаме македонски хомерови имиња на божества и богови. А што е многу важно, ова сакам да го нагласам, дека митологијата била првобитна наука кај македонците, старите македонци Пелазги, а не е некоја си измислена и така измешена, така наречена грчка митологија. Митологијата како збор митолоджи на англиски не постои во хомеровите поеми. Зборови имиња што ги имат, што ги бистрат изворот на христијанството од Балкано. Категорија имаме 9-та тука, зборови имиња во медицината. Како што е итар, одитар, идијатар, јатрос, денес во новите јазици. Го имаме, например, Гален, го имаме Аполо и така натаму. Зборови имиња поврзани со исхраната. И како последна категорија тука е запишано, имам имиња во музиката, како свирка, тапан и така натаму. Тука ќе продолжам, ќе кажувам нешто за домашните животни, а едно од најважните домашни животни во животот, најмногу и во Македонија, и во Европа, и во кај други народи, е овцата. Во Хомеровиот јазик, македонски Хомеров јазик, постои зборот овис, што може што така се чита овици, овиц, со значење на овци. Многу чисто и јасно. Тоа е множина од овца. А дорека на грчки е провато. То провато значи шип на англиски. Тука треба да нагласам дека овците се од редките благородни животни кои што секогаш се обвиени, завиени во волна, која секогаш си расте и се обновува. Тие се стрижат за волната, која што е најприродниот материјал за правење на облека. Машкиот на овците се вика овен, тука имаме овчар, овчарство, така да развитоко на оваа основа, на овај корен е огромен, најмногу во македонскиот јазик. Секако овцата се поврзува со зборот и волна, а од тука и англискиот wool. Исто имаме и поврзано со глаголот обвие, обви, диалектички ови, што значи да се да биде обвиено, завиено. Од најголема важност е фактот дека хомеровото македонско овиц или овис е основата на прото-индоевропескиот збор овис, што е даен и издаен официјално во светската наука. А лингвистите и јазичарите на Универзитетот во Оксфорд ја избегнуваат ова значење јазична врска со македонскио, затоа што тука чисто и јасно укажува дека македонскиот хомеров јазик, пелазгиски јазик, е основата на сите европски јазици, како и на латинскио и на санскритскио. Во санскритскио се смета за најстариот индиски јазик. Да кажеме, на санскрит се вели, за овца се вика овица или авица. Тоа е скоро идентично со македонскио. Но мораме да нагласиме дека санскритскио и латинскио јазик се исчезнати, мртви јазици.
додека македонскиот, како и сите славенски јазици, денес се живи, активни јазици во употреба. Така да нагласувам, зборот овци или овици, од практичниот говор, со овој збор се потврдува древноста на македонскиот јазик. Друго домашно животно, како чувар, е зборот куно или куна, што значи куче, додека на грчки е скилос, што нема ни етимолошка, ни звучна поврзаност. Овој збор се поврзува со славјански и македонски од глагол куни, да биде верен, доверен, а исто и така и со куќа. Кучето се поврзува со куќата. Со тек на времето, овој збор варира, семенува изговорот и така натаму, но основното значение и поврзаноста во животот и со други зборови е исто. Кучето е доверливо, верно животно на човекот и чувар на кучата, како и на стадото на овците. Куно и куна е основата на сите европски јазици, латинскиот кун, кунис или кан, канис, староанглискиот хунд, кој што денеска е сменат во dog, in English it's dog, и на старогерманскиот кун. Тука продолжуваме, имаме зборот за свиња. Свиња е домашно животно, во Хомер е сфајна. Значи, потпуно, не потпуно, ама скоро исто се поврзува со сите и други славенски јазици. Ке наврзам повеќе во зборот за коњ или кон. Во Хомера постои овај збор како коној или кони, коњи, и некојаш о преоѓа во у имаме куни, коној. На грчки е алого и постои друг јазик, збор за коње, тоа е ипос, кој што најверојатно не е грчки, алого е грчки. Женското на коњо, female horse, што се вели на англиски, е кобила, кобала или кобила. A mare. Во латински јазик исто така постои збор контуро, и латините и така наречените грчки го зедоја зборот контурос од македонците и го задржаја, и ако читаме сега литература, ке велат лингвистите светски, велат дека тој е латински збор, но земен од грчкиот. Зато овој збор јас го изработив, е многу значаен. А контурите биле, контурос биле специјални плетени високи, да речеме, чели, со кои ги носеа по високата класа на луѓе во антиката, како принцевите, кралевите, за сигурно јавање на коњ, затоа што во старо време не постоја така наречени узенги, на англиски stirrups, со кои се јаваше коњо. Сигурноста и држењето до коњо, кога се јава, се добиваше со специјалните плетени кондури, кои што со притискање и стегање на нозето до снагата на коњо, се зафаќаја плетените кондури на кожата на коњо и се добиваше сигурност при јавењето на коњо. Така да може, ако носи човек, например, оружје во рацете, може да има сигурност и да се држи за коњо. Овде ке речам и нешто на англиски. I will speak a little bit in English. I found this particular fact confirming my study in a book called Alexander 334 to 323 BC, Conquest of the Persian Empire by the author John Barry. And he says, and I quote, "A man that could afford a horse was normally richer, and the wearing of the conturo acquired a certain social prestige and was considered as of a higher ranking nobility. They were also worn by actors, gods, and goddesses." Now,
this is my sort of additional interpretation of this. In Macedonian today, we still remains the old age expression when someone is labeled as pokonduren, referring to a person that has attained a higher position or rank in society above the others. When someone got a horse, that person also got to wear the shoes konduri that are required to properly ride a horse, and so on. So therefore, the connection is very, very much with the Macedonian language that is still in use today. And also, I like to say that, da kažeme isto taka, deka vo češki jazik se zadržala bukvata u, vo kon imame kun, što je coin, na angliski horse. Денес македонците после 3000 години се уште го употребуваат зборот кон и конј, а исто и глаголот се покондури. Покондури се разбира се поврзува со глаголот покондури, а значењето е се кренал човекот на повисока класа. Но по старото значење било добил конј и кондури за јавање на конј, а може би и станал принц или војвода. Ке нагласам уште некои други факти овде. Во дивиот животински свет, да речеме на англиски wild animals, постојат чисто македонски збори, кои што се најдени исто и во славјанските јазици. Тука имаме кит или кито, на грчки фалаина. Тука имаме јегилу или јагула, јагуле имаме и во српскиот, тој е поврзан многу блиску, јил на англиски, English, а хели е на грчки. Имаме звер, wild animal, звер знаеме што е, а на грчки е агриозоо. Имаме црв, обичниот црв што живе во земјата, во Хомера, а на грчки е скулики. Не знам точно дали то, не го имам напишено акценто, дали е акценто точен. А исто многу интересно е што имаме и зборот за snail на англиски, а во Хомера е слимак. А слимак го велат русите. Нормално слимак се поврзува со слайм. Од тука се гледа врската како се протегнала во сите јазици, а на грчки е салинкари. Ете тука јас ќе завршам. Се надевам дека беше интересно. И идниот пат ќе зборуваме за другите категории. Save me.
ще, ще да поже ябанджи, земјо моја печал бари. Родна земја, мини ће, последните минути да ги искористиме со песна од мојата поезија. Во небесниот океан, каде звездите се и поигруваат, ја барам токму твојата, за да ми открие тајната на твоето создавање. Која беше таа мајка што донесе нов ангел на планетава син Божји? Да, токму така, зашто Бог те прати овде, за да ги очистиш сите демони, за да со Божјата сила преку тебе изгрее ново сонце на нашата иднина. Ти, челичен човеку, сочувај го твојот род, сочувај ги сите невини души во светот. Македонците денонојчно те очекуваат. Ја чека твојата порака со гулабот, што ќе ја испратиш, и крстот наш православен, за да завладе мирот ни целиот свет, а Македонија еднаш за секогаш ще ја обединиш. Ангелу на мирот, времето е сега за тебе, затоа доаѓај. Биди вечно благословен, херојо мој. Заплакала е Македонија, заплакала. Зато и ми Путин, Путин Владимир. Каде си Путин, Путин Владимир, сега да дојде. Од ЕУ НАТО да ме кутули. Каде си Путин, Путин Владимир, сега да дојдеш? Од Америка да ме куртулиш. Слушам те, народ, народ поробен македонски, внуци на Александар македонски. С
Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. Идам таму Македонија. Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. И одам таму Македонија. Ние сме народ, народ православен, најдобар. Јас ќе ве спасам од дјавол америчкин. Климент и Наум нас ни дадоа слово азбука. Вие ни дадовте црква и писменост. Климент и Наум нас ни дадоа слово азбука. И ние тоа не го забораваме. И ова петочна наша емисија на YouTube заврши. Благодарај ви на сите вам, слушајте не идниот петок од 8 часот на вечер на YouTube од The Voice of Macedonia, но затоа пак предходно, поточно в недела на радиопрограмата на CMR, ако отворите на брановата должина 101.3 FM, или можете да одите на вебсайт на CMR 101.3 FM. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатен викенд.